Кадровските промени во владеачката партија се за заедничко добро. Како поединци не сме воопшто битни кога станува збор за општото добро на граѓаните и членството. Одлуките се донесени одлучно и без грам суета, се дел од коментарите на разрешените функционери од партиското раководство на СДСМ. До вчерашните подпредседатели на партијата ги поздравуваат синокешните одлуки, но потенцираат дека сами ги доставиле оставките до партијата уште минатата недела. Сите ние се согласивме дека мораме да ги промениме работите, мораме да ги подобриме, да зајакнеме структурата на партијата. Знаете, ова ретко го прави партија која што е на власт и која што ги добила изборите. Ние веднаш после добивањето на овие председателски избори пристапивме кон анализа и кон подготовка за победа на следните парламентарни избори. Наша задача како луѓе е победата која што имаме на председателските избори, да креираме внатре партиски политики кои што ќе верификуваат таква идна победа на парламентарните избори со цел во Македонија конечно да го елиминираме простотилукот, примитивизмот и фашизмот што го промовира ДПМН во изминативе 15 години. Според најавите на премиерот за неколку недели метлата ќе заигра и во извршната власт. Дел од актуелните министри не очекуваат да се најдат на патот на метлата. Други велат од имаат доверба во мандатарот. Трети пак најавуваат дека ќе ја почитуваат секоја одлука на премиерот. Имам потполна доверба како што и министерот Спасовски каже во одлуките на премиерот. Ние разговараме отворено за сите прашања, работи кои што се поврзани со нашата надлежност, бидејќи станува збор за државни интереси, така да секоја одлука на премиерот ќе ја почитува. Секој што добил државна функција треба да биде свесен дека еден ден таа функција и ќе ја напушти. И тука јас не гледам голема трагедија во сето тоа. Јас лично сум релаксиран од тоа прашање и мислам дека било кој да одговори на тоа прашање освен премиерот Заев е несериозно. Секоја одлука која што ќе биде превземена или добиена од страна на коалиционите партнери, тоа ќе биде почитувана од страна, верувам, од страна на сите министри, затоа што ние сме во функција да ги имплементираме тие програми. Од ДУИ велат дека одлуките за смени во извршната власт ќе се носат заеднички. Конкретни одлуки најавуваат во следните денови. За опозицијската ВМРО ДПМН пак не се доволни само разрешувањето од партиските функции. Бараат колективна оставка од целата влада. Зоран Заев се наоѓа вина во сите, само не во него. Дополнителното разрешување од партиските функции не ги решава проблемите на граѓаните. Граѓаните се незадоволни од министерот Спасовски, а не од подпредседателот Спасовски. Скопјани се незадоволни од граначалникот Шилегов, а не од подпредседателот Шилегов. Оливер Спасовски, Дамјан Манчевски, Петер Шилегов и Благој Бочварски се неспособни и до сега во раководењето на институциите покажа никаков резултат. Токму затоа, оставки мора да следат и на државните функции. Премиерот Заев најави смена на најмалку уште тројца министри, што ќе доведе до избор на целосно нов владин состав. А чистката, како што рече, ќе продолжи и на централно и на локално ниво. Сите заедно покажавме победа на последните избори, избравме председател со разлика околу 60.000 гласови. Ние сме среќни и сме горди, но истовремено сме доблесни да кажеме каде сме слаби. Тоа е голема предност на Социјалдемократскиот сојуз, што другите партии, посебно опозиционите, може да ја сонуваат. Преку една ваква доблест, ќе им бидеме подобри слуги на граѓаните и верувам дека ќе бидеме уште по-добри извршители и исполнувачи на нивните очекувања. Во такви едни околности, апсолутно, зборувам за слабости на функционирање системот, на слабости на функционирање на поединци и затоа ги правиме ваква. Имаше информации дека дел си поднеле оставки. Дали е тоа точно или сите се разрешени на ваш предлог? Еден дел во координациите кои што ги имавме поднесува оставки, јас ги прифатив тие оставки и како властен предлагач пред Централниот одбор ги предочив на Централниот одбор кој што денеска одлучуваше. Централниот одбор донесе одлука за разрешување и констатирање на одлуки, на оставки, но и за разрешување на функционери во социјална. Централниот одбор на СДСМ синоќа го разреши речиси целото партиско раководство. Метла добија подпредседателите Ременски, Спасовски, Манчевски, Зекириш и Легов Бочварски, а разрешени беа и председателката на форумот на жени Цветанка Ласкова, организацискиот и генералниот секретар на партијата Миле Зечевик и Александар Кирацовски, на чие место доаѓа актуелниот министер за земјоделие Љупчо Николовски.